Evident, story time za beganje od učilišta. Jasne, ne bih tete šo bega od časa, ama imaše dva pati še pokušav da ne odam na učilište. Prvi opat beše, ko ki imaše test po digitalni sistemi, mu se čini beše, втори опат беше по математика. Значи, ово се случило втора година. Е сега. Први опат требаше да има на тест по дигитална, т.е. дигитални системи, како шо реков. Арно, ама нещо салам, немав научено. И сега нещо се разправахме. Татко ми пред то. И добра, ајде да ме ода. На училище. Е, арно, ама си заминав. Ојдов в еден парк, седна. И улајо, зедов на мајка ми му напиша порака дека избегав од дома. А та беше на работа. Жената избезумена, почна да ми звони по телефони. Мора да ме бара. Испаниќе жената, шо? Ко ќе му напишиш така на некој, стварно ќе ја оскрениш од дома. И... Ајде, се јави некако ме убеди да се врата. Ко си дојдов дома, татко ми веќе беше замина втора на работа, требаше да оди памта. И ајде, добро, демек, са мајка ми се договаривме да не му кажаме нико. Добри, не му кажаме. По некое време, иди да се прави тест математика. Јас, пак му ја гитнав. Одјав да си шетам по улици. Е, арно, ама, ово е вториот пат, ете ти го. Татко ми и брат ми, ме да чека една улица, каже вртам кругот. Ве во близина на Сад Кулатов, убитал. И, ајде, и тие, не му кажаме на мајка ти. Помина, по некој време, нешто паднавме на муабети. За бегање, нешто на училиште, мајка ми го спомна то. После татко ми го спомна то. Не. Јас спомнав или тие, не знам, најбитно. И кажавме дека таа ми рече да не му кажам него, и тој ми рече да не му кажам неја. И си сгазивме од смејање. Тоа беше се.